Летните олимписки игри во Париз, Франција, ќе започнат на 26 јули и ќе завршат на 11 август. На истите Владимир Горов ќе биде претставник на Македонија во борење. Селекторот на Македонската боречка федерација Бобан Данов во изјава за телевизија М-нет вели дека огромна е чест и задоволство да се учествува на Олимписките игри. Додава дека подготовките со Егоров траат цел процес од 4 години. Огромна е чест и задоволство да се учествува на една олимпијада. Ние не само овие месец дена и повише не се припремаме, туку ова е голем циклус. Ние почнавме уште пред 4 години со Владимир Горов да се спремаме за оваа олимпијада. Да напоменеме, беше и европски првак 22 година, така да резултатот доваѓа со макотрпната работа. Патот до обезбедувањето на билетот за настап на Летните олимписки игри во Париз бил тежок. Егоров е европски првак, претходно има станато бронзен од исто на европското, Медитеранските игри има станато трет, така да, значи, има и падови, и добри моменти со него сме поминале. Последните квалификациони турнири кои беа во Азербајџан, во Баку, таму се пласираше во полуфиналето, изгуби од домаќинот од Азербајџан, поради ситуацијата со Русите и Белорусите, така добивме и ние норма за да настапуваме на Олимпијадата. Селекторот Данов за М-нет вели дека Егоров може да изненади да се врати во Македонија со медал. Па, познавајќи го Владимир Егоров, може да изненадиме со некој од медалите, дали златен или бронзен и сребрен медал. Значи, со добар ждреб, да не се повреди, пред се он имаше повреда, каде што ја саниравме сега. Сега е добар, се чувствува добро, се надеваме дека ќе ни израдува уште еднашка. Како што вели селекторот, на секој спортист и тренер е големо задоволство да учествува на Олимпијадата. Значи, ние најпрво беме разочарани од последниот турнир што бевме, светскиот турнир за квалификациите. Таму не се пласира, Владимир Егоров имаше две победи, два пораза. Се разочаравме, последните 10 дена пред ни кажаа дека имаме норма, значи, на секој спортист и како на мене и тренер е големо задоволство да се учествува на една олимпијада. Тоа е сон на секој спортист. Селекторот вели дека се прават веќе анализи и со добар ждреб може да се вклучат во борбата за медали. Секој на олимпијадата се знаат, има 16 учесници на секоја категорија, више се знаат кој ќе учествува, така да правиме анализи, ги пратиме борбите, сега со добар ждреб, тоест да прва борба да минеме, да не е некој од фаворитите, после мора да се сретнеш со некој за да се пласираш во полуфинали за борбата за медали. Македонија, кога е во прашање борењето како спорт, на Летните олимписки игри ќе настапи од 5 до 11 август. Ние настапуваме од 5 до 11. Значи, дали можно е да бидеме на шести, зависи од категориите, која категорија прва ќе се боре, можно е шести или у наредните денови. Владимир Егоров ќе биде претставник во борење на Македонија на Летните олимписки игри во Париз, Франција, а тој ќе настапи во категоријата до 57 килограми.